Stadion. Natalija Teodosijeva je na liniji. Dobar den, da li se slušame? Dobro jutro, da se slušame. Dobro jutro, ušte, da, za vas glumcite. Za mene je dobro jutro. Dobro jutro je do dva sata poplatne, da. Pa i za novinari tamo, nije stanovni čat. Ne, to kaj ti naravno. Pa na snimanje, imavte li problemi, u koliko stanovate? Vo 4 sa bajle, 5 sa bajle. Do kako u vojske porane. 3 sa bajle, 2 sa bajle. I pa kako stanovate, sega za vo emisija ne možeš da stanete. Sego odmah. A, plakjat. Наталија, што толку важно за кочени отидеш, што па не можеш во студија да дојдеш? Да, морам да заминам дома. Ама имаме ние студија и во Штип имаме. Добро, јас сум во Кочени, не сум во Штип. А, Штип, Кочени, ја го ја дека е. Наталија, да. Вака да те прашам за процесот на подготвување на улогата. Овие теми кои што ги проживеа, ги одглуми во филмот, во самиот процес. Лично некоја ще засегале, си дознала нешто, си слушнала, затоа што тука има и не е тоа кокетирање, меѓутоа суптилно во филмот се допираат и тие теми за абортусот. Таа реплика со моја матка е интересно. Таа дебатата за абортусот, дали да се забрани или не, тоа беше најмокното оружје на жените, моје тело, ке правам што сакам. А тука од друга страна контрапункт, Бранко, ама покроток беше, инаку можеше да биде и нахален и насилен и друго нешто да стори, освен да си го проголта тоа. Абортираш у шахта, две недели ке се паметиш. Да. А значи, Наталија, тоа е, како го проживеа тој, од што учише? Беше на гинеколози, мајки кои што одимале деца, кои што абортирале, кои што побациле, како се рекле? Значи, јас не сум мајка во мојот приватен живот и морам да признам дека таа тема малку ми беше талечна. Мене родна, како карактер, ми беше многу привлечен да го играм од самото читање на сценариото. Но во моментот кога се споив со една девојка со која неколку пати разговаравме на темата инвитро процес, сватив дека тоа е еден многу тежок процес и дека родна треба малку подлабоко да ја гледам и подлабоко да ја градам, затоа што поминува низ многу тешки емотивни состојби. Се наоѓав точно дека истражував доста околу процесот инвитро, затоа што родна неколку пати се обидува, заедно со Франко се обидува преку инвитро процес да за таа запремени. Се наоѓав со една девојка која неколку пати поминала низ таа процедура, дали 5 или 6 или 7 процедури, сега не ме фаќа за збор, затоа што мислам дека после нашата средба таа уште еднаш проба да направи процес инвитро. Јас ги слушав сите нејзини приказни, сите нејзини маки, работи низ која таа поминала за време на тие инвитро процеси. И тоа беше главната инспирација од која јас црпев за маките и за состојбите на родна. Секако дека зборев со мајка ми, со мои тетки, и овде веќе кога ќе ја отворев таа тема, почнаа да се отвараат тајни кои жените во мојата фамилија и близко околу мене не ги кажувале, им било срамото да зборат за тоа. Се отвара и зборевме на таа тема која не можела да има дете, која пробувала да посвои, која пробувала инвитро, која не сакала да има дете, која мртирала и така на тоа. И шо мега мајка ти, шо ти рече после? Добро си го направила тоа? Или не го гледаш од трема? Мајка ти шо вика после филмот? Не го гледаш од трема или добро си го направила тоа? Не, мајка ми го изгледа на премиера цел филм и многу се топана. И беше многу емотивна после филмот. Ево, ти се консултираш со мајка ти, со тетките, па добро. Буркина Фасо научи, дека не е Фесо, Фасо е така. Како извинете? Буркина научи дека не е Фесо, туку е Фасо, дека така? Е Фасо, да. Добро, знаеш, тој дечкото отишел. Добро. Од Кочени, знам на ова познато презиме, типично за Кочени, Тодосов, Теодосиев, има фудбалери, политичари. Од каква фамилија е Наталија? Наталија е од музичка фамилија. Музичка? Да, моите родители, мојот чичко, дедо ми, сите се музичари, биле музичари. Мојот дедо беше Стево Теодосиевски, ако
сигурна сум дека знаете за неја. Да, да, да. Значи, од таа фамилија сте? Да, супругот не сме Телосија Скарачепова. Ево, да, да, знам. Да. Балканот не е мртов. Други филмови, кажи нешто повеќе за себе. Балканот не е мртов беше моето прво филмско искуство. Тоа мислам дека без прва година факултет или втора. После тоа ми се случува неколку кратки филмови, како Параболик, Црно-бело. Главна улога исто имам во Втора шанса, филмот на Марија Чичева, кој исто така... Марија Чичева, за... да. Да, три женски приказни, три главни женски ликови. Јас играм еден од тие три главни ликови. Имавме премиера сега во април. Во меѓувреме снимав во Хомо. Хомо, пардон, кај... Е, изи. Да. Мислам, кратка епизодна улога. Тоа е Омнибус, добро, окей. Да. И работа во театар, правилно. Ба, четири пати си била на аудиција за да влезеш во некоја матична куќа. Во Штип не си пробала, да? Не. Чудно ми е, многу глумци има од Кочин, еве, покрај Благој Веселинов, знам уште некои други, никој не сака во Штип да работи. Сите сакат во Скопје. Зашо ги мразите Штипјани толку? Не, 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 воопшто, воопшто не ги мразам Штипјани, напротив. Никогаш не сум имала представа во Штип за да знам дека ќе имам шанси за да влезам. Прво таму има луѓе, деца, мои колеги кои се од Штип и кои нормално имаат предност за да влезат во тој театар. Така да секојаш кој имала, имала мислам дека една аудиција додека сите овие 6 години кои јас барам работа и имаше мислам дека луѓе од Штип кои требаше да влезат таму. Тоа го правам по некојаш од почит према колегите, а некојаш поради тоа што имам представи во Скопје во Штип. Во Рим, помалку да. Трема, има фотколку во Скопје, имаше една изјава. Ај, кажи ми кратко за Рим тамо, на црвениот тепик. Така е гламурозно или на телевизија така излеа? Да. Или беше стресно? Е гламурозно доста, голем фестивал, многу значен фестивал, многу голем имен е помина тамо на, на тој фестивал, кој сум и предходните години, а ваа година исто така. Притисокот беше голем и тремата беше голема, се разбира дека во Скопје беше поголема. А во Рим самото тоа дека знаете дека идете на еден голем фестивал, еден гламурозен фестивал, кој што поминеле многу големи имиња, премиерата, значи првичната проекција на филмот ќе биде овде прикажана, с реакциите на публиката која не е македонска, која воопшто не ве познава. Но сето тоа беше малку полесно затоа што цело време си вели тоа не е нашата публика и ако им се допаѓа ќе кажат, ако нема да им се допадне нема да кажат затоа што да, не се лицемери они, искрени се, да, тоа. Да. И затоа мислам дека во Скопје малку има повеќе трема затоа што грото од луѓето кои беа на премиерата и пошто паралелно идеше и во Милениум и во Синеплекс ме познаваат, се познава ми се како дека се надам дека се искрени и дека ми кажува дали ми се допаѓа или не и затоа требате беше малку поголема. Неколку кратки прашања. Постираше тоа на Facebook не за партизацијата во културата. Ајде коментар за тоа. Па нормално дека не за партизација во културата. За не, не, дали имаше лично искуство некоја па... Па како, мислам, прво не го правам тоа од лично искуство, него го правам од мојата граѓанска совест, затоа што не ми се допаѓа да има партизација во културата. Второ, да, затоа што 6 години не сум вработена точно поради тоа, затоа што немам партиска книжка, но не беше тоа првичната подвиг за да го постирам тоа на, на, на Фейсбук. Следство на нова прашање, и ти си делал тој тренд, еуфорија, неперспективност, зорт, не знам поради кои причини, важното е трагедија на празда и на Македонија. Во анкетите, ако те прашаат, што размислуваш да бегам од Македонија, така ќе одговориш? Не знам, да бев 100% сигурна дека сакам да си отидам од Македонија, веројатно ќе си отидам до сега, затоа што сум имала прилики. Но мене, јас многу ја сакам мојата професија и би сакала да бидам актерка и понатаму во животот и затоа мислам дека не можам да ја напуштам току така државата, затоа што јазикот ми е најголема бариера и за да проскарирам во друга држава. А од друга страна имам и многу луѓе што ги сакам овде и што знам дека ќе ми фала да се отидам. Ама не знам, веројатно ќе почекам уште некоја година, па може и мене ќе ми збокне се и ќе заминам од тука, затоа што не ми се допаѓа работите како се одвиваат во нашата држава. Предна ти се заблагодарам, кратко за плановите, што работиш, што ќе работиш, или во Македонија, во културата не може да се планира тоа така
како да, назад. Точно. Ја поготоа јас, со мојот нерешен вработен статус, не знам, не можам да планирам што ќе ми се случи после 3 месеци. Се надевам дека ќе ми се случи нешто, бидејќи сум благодарна работам и покрај тоа што не сум вработена. Сега од некаде 16-17 ноември треба да продолжам со еден процес кој се вика Пошта по героите. Во режија на Мирјана Медоевиќ, таму некаде крај на декември треба да имаме премиера и сега за сега е тој проект кој сега да биде завршен. Ај само за крај, не ти рекоа, ау, Керков, Флунко, за тие голите сцени, традиционална средина сме или веќе, не е веќе тоа опасно во Македонија? Порано, обично, од Србија ќе викне, од Словенија некоја актерка за да се соблече. Са наши се соблекува. Па добро, тоа кажа многу за нашето обштество. Не, за среќа и моите родители се модерни, отворени и прогресивни, така да тоа не им смета, тие точно знаат што значи да се биде актер или актерка во животот. Како што напоменав, ја спотекнам од музичко-метничко семе, да се ја го разбира тоа. А другите луѓе што ќе кажат и што мислат воопшто не ме засеја. Благодарам, Натанија Тодосиева.